dvije započnu s nekoga što može bi dominantio vek svojata emisija, muzička emisija, is the most wonderful time of the year. Декембрискиот период е наистина возбудлив, независно дали сме сега во моментот и за жал во екот на светската пандемија, ние сме веројатно протагонистите и актерите кои што ќе се потикнеме добро расположение и задоволство. Верувам дека тоа ќе биде денес всушност е вака пост може би и празнично издание кое што ќе ви го понудиме. Имавме прилика малку да земе одичка во текот на вчерашниот ден, меѓутоа ова убава среда. Знам дека за многу ми да беше предизвик утрово повторно се стане на тој дошт кој што го имавме и во дефицитот од витамин D кој што го немаме периодов. Меѓутоа, ние сите добри витамински дози ќе ги добиеме преку денешното издание на Телма Клуб. Предпоставам дека еве во овој момент оние кои што сте во на убаво ваше гнездо, вашиот дом, може би работна канцеларија, независно, особено ќе кажам за оние кои што во моментот фамилиарно не следите, ќе имате прилика, Бога ми, да уживате со музика. Многу често знам да кажам дека јас и таа некако сме поврзани многу одамна, универзумот не поврзува и се сеќавам по незиното доаѓање, се сеќавам од Бугарија, од незиното академско уживање и или образование кое што го имаше во Бугарија. Сара Мейс се врати апсолутно со сите оние можни епитети со оглед на тоа дека таа беше една од можеби тогаш актуелните дами за победа или на таможното реално шоу, музичко шоу заедно со Ива Христовска, која што меѓу другото следниот период ќе имаме и токму неја, така што драго ми е што повторно во текот на оваа година етапно некако Сара Мейс ги носеше тие прекрасни звуци и проекти. Едно од последните дефинитивно ќе кажам дека беше и честитки на нејзин адреса и до целиот тим кој што ни го подготви на прекрасно издание на Скопје Unplugged. Едно убаво, јас би рекол, езотерично, убаво интимно издание на Скопје Unplugged кој што се случи периферно малце од град Скопје, со сите протоколи, со целата заштита, со нели одбрана публика. Имавте прилика да уживате во нејзината музика, душа, јас би рекол, нејзиниот собствен универзум на креирање и нејзината душа преточена преку нели нотите на харфата. Така што јас велам дека јас и таа со IQ ти направи една толку убава префината мелодија. Ке имате прилика денес да уживате во Трепет, една убава позната мелодија, ако не се лажам, и пред некоја година од Макфест од Штип. Меѓутоа, овој пат некако ни ја донесе таа нова мелодична линија, така што и честопати знам дека кога беа и IQ тука ми говореа дека ќе имаат со Сара Мейс или соработка, изведба во која што ќе уживате. Официјално нашето музичко интермецио или таа наша убава, јас би рекол, едиција од македонски музички звуци и хитови, или пак нашиот добар познат музички джубокс ќе биде надополнета токму со новиот звук на Сара Мейс и IQ. Станува збор за Трепет, премиерно денеска во нашето издание на Телма Клуб. Нема да должам, токму со Сара една убава енергија ќе ви пратиме. За самиот почеток ќе ве поздравам со за мене една од можеби најубавите новогодишни теми. Утро кога станав, само се сетив дека Сара Мейс пред точно 5 години создаде со тогаш МРТ Биг Бендот една прекрасна, прекрасна мелодија во име на овие празници. Ќе донесе одлично секако преку овој спот. Ке се евоцираме спомени можеби 2015-2016 година. Сара Мейс и МРТ Биг Бенд за срекна нова година. Ке ве поздравиме со овие звуци, бидејќи рековме декембрискиот период ке го искористиме за тоа. Потоа правиме интервју со Сара во нашето студио. За крај, прашање одговори со Јосиф Дамјанов ни пристигнуваат и во овој период. Препоставам дека можеби голем дел од прашањата ќе бидат за тоа како да, што би рекла мојата внука, како да не се тобам, жаргонски кажано, за време на празничните денови, бидејќи знам дека нели особено сакаме да имаме добра гозба. Така што претпоставам дека и овој период ќе може да му ги поставите сите прашања на неговите социјални медиуми. Еск Јосиф, следниот период ќе биде тука уште неколку премирни изведби на Телма Клуб да ви ги одговори прашањата. Одиме со празнична магија, срекна нова година во изведба на Сара Мейс и ДМРТ Биг Бенд, а ќе уживате, Бога ми, некаде денес до 13:45. Останете на оваа фреквенција. Раскажи приказна за неја. О, да, да. Ајде, посилка. Дом, даром. Знаеш што? Ми евоцираш много добри спомени. Ти дадотме некои интересни анекдоти и така натаму од 2015 година, од минатото, кога бевме многу возрастни. Кога бевме млади. Кога бевме млади.
Ти не се минуваш, мислам, не знам дали го забележуваш или треба јас да ти го потврдам уште еднаш. Како и да е? Ова е студио кој што секогаш не вацира. Дали ти да речеме директно инволвирана со во тој момент или Биг Бендот? Мислам дека тоа е едно од најбавите студија во Македонија, конкретно во Националниот сервис и се сеќавам тогаш во тој период, не знам дали беше тогаш кога беше Dancing with the Stars, тој период беше или после? Па, една година после тоа. Една година после тоа. Колку убави спомени. Така, како и да се подсетивме на можеби една од најубавите, мислам дека новогодишни или празнични теми обогатени на нашата македонска музичка дискографија. И не грешам ако кажам дека се ти една убава декада, деценија сме некако заеднички. Едноставно се ти даваме постојано поддршка. Никогаш нема да заборавам. И пред 2-3 месеци ја вклучив Ива. Меѓу другото, ага, од Амстердам. И се сеќавам кога ја кажам дали. Ну, јако извини, ке те прекинам како на кафе сум. Не сме се виделе 100 години. Не сме се виделе 100 години, ма таа. И се чекава ка све да си кажеме брзо. Да си кажеме. А вака мислам дека ќе уживаат сигурно што не гледаат сите на Телма. И никогаш нема да заборам, млади луди, незаборавни години, се враќате вие со од Бугарија, по студии така натаму и никогаш нема да заборам дека седнавме со список дека јас ќе бидам менаџер на музиката. Се сеќаваш мојот? Не се сеќавам. Бевме седнати негде и да, да, така ви треба како тебе нешто се смеам, мислам само што се запознавме тој период. И јако. Да, и Ива добро помни за тие мигови, но стоп те поздравувам и последниот период, ни праќаше таа поздрави од Холандија. Потем тука е, ќе имаме прилика да понудиме нешто ново и од Нејзе. Убава е приказната кога јас се сеќавам уште од Лажгосан, тоест не, Шабилаби. Секоја етапа некако ја фативме, пред некој ден со Александра нели те зборевме и така натаму и се велам на вистина градиме овој мигови и ја градиме некако и оваа 2020-та година, колку и да не пријатна или пријатна. Па да, наше е да се трудиме да има една серија, сега гледам на Netflix, Good Place и поентата е собираш поени. Да правиш добри работи кои што остануваат за тебе. Поентата е сега и да сме во време на пандемија сме. Треба да дадеме се од себе, валјда, за да останеме тоа што сме и да уствени да биднеме уште подобри, а и во исто време да оставаме за, не знам, нашето потомство, нашите деца и нашата држава Македонија убави работи колку можеме. Во случајот ти како културен музички творец оставаш, меѓутоа годинава навистина убаво ја крунисавте. Независно, јас се сеќавам. Убаво. Имавте прилика се сеќавам пред 2-3 месеци со Цеца да промовирате нешто што беше нели направено со твојот екипа, наше време ако не се лажам. Да. Браво, Марче. Едноставно најде во секоја етапа можеби од годината да донесеш нешто барем, бар некаква возбуда. Мислам дека тоа не треба да го правиме, не знам, односно верувам дека секој уметник дури во најтешките мигови знае да извади да го изведи Фениксот. Па тогаш е, што се вика, тогаш е Фениксот најразнобоен и најширокоград, најспремен за летање, зашто мислам сега може глупо да кажам општо за сите уметници кои што се и творци и ама мислам дека голем дел од инспирацијата и светските имиња и автори, да без разлика дали се на поп музика или композитори, им се случиле у времења која биле, што се вика народно кажано, акнати од земја. Кога не можеле да се состават емоционално, кога им се случувале битни работи кои што ги гањале емотивно. И емотивни подеми, што викаш, и падови во... Да, а и да, треба да живееме во времето во кое што живееме. Што би рекла Нина Симон, обврска е. Обврска, да, ми дојде сега, гледаш, исто се размислуваме, ја пушти пред некој ден, значи фантастична Нина Симон. Да. Ти заблагодарам уште еднаш сериозно за белегот што го давате со IQ. Често знаевме со Бојан и со Марија да кажеме дека се подготва нешто овој пат. Не можев да кажам нели јавно, иако сакав. Чекај, вика, уште малку, Бојан ке ми речеше. Со Сара е, вика, важно. И ми кажа дека Бојан, како што е мистериозен. Мистериозен и мистериозен. И ше зна во Лондон, за мина како од шега, што се вика. Не, ама добри се. Знаеш како ја снимивме Трепет? Е, сега прв пат, вистинската вистина, кажам. Значи, Трепет нема врска, тоа де факто на нив им се допадна после премиерната изведба на Тања Би на Макфест. Дамир имаше напишан аранжман, моја беше остатоков нели музика текст, Тања ја испеа. Они исто имаа песна некоја, бевме заедно таму се дружевме, ау. Ние и приватно се дружиме и прети по тоа. И Бојан вика, леле, абе, супер е песнава, дај да ја направиме, дај да се спремаме за да направиме соработка цел живот, малтене.
Вика, дај, ајде песнава ќе ја преработиме, супер многу ни се свиѓа и Марија исто вика, абе супер, демек Марија ни е репер од младава генерација. И добро, и остана на тоа. Се случи Скопје Амплакт. Беше убав повод. Многу убав. Да, на наше задоволство обострано, нели тие беа мои гости. И ја одсвиревме премиерно Трепет. Додека говориме, прости на дегресија, може да ги погледнеме всушност фотографиите и од Скопје Амплакт. Јас ќе кажам, ова беше едно интимно, езотерично уживање за конкретна публика, нели со оглед на протоколите. Да, го Годзирна го гледаше вчера, значи, беше. Со Сандра го гледавме. Да. Немам коментар. Баш ми е мило. Убави кадри, некако доловена беше таа атмосфера. Да, баш магично, онака, мислам, ова беше првиот фестивал после затварањето, така, односно после отварањето, да, нели, после попуштањето на мерките, и беше баш онака, баш прво луѓево беа, нели, како што гледаме, на столчиња, дистанци, маски, а атмосферава беше магична, мислам, Скопјот позади, тука Лозија се. А и мене, за мене беше особено драго заради тоа што за прв пат настапува вака со харфа и со пеење, нели, мојава музика што е неколку години со овој состав кој што стварно многу го сакам, со овие гостите, она е моја ученичка. Ептен сакав да ја поканам заедно, да отпееме нешто, нели, во наше време таа гостуваше. Калина исто со неа имаме, зборувам и за Скопје, преработката на Нина. И IQ се разбира. И да ти докажам сега, јас тука беше на кафе така? Дека сме. Да. И тука беше тоа, да. И вакво, тука нели премиерно, другите песни беа сите песни што ги знаеме, не знам, Пеперутки, Врне, Врне, Намбареа, вакво Наше време, која што зборевме преска, нели, согласно пандемијата и ситуацијата, песната за короната. Короната, да. И така натаму, и ја отсвиревме и нема врска, Трипа ми го праќа миксот, ја слушам, сам на бојам, викам, човек супер ова, викам, дај да го снимиме, зашто да не го снимиме? Значи, од ова изнеба се случува, вие да сакате да направите студиску оваа верзија? Да, да, и сега ја го замарам, Бујан го замарам, она, у Охрид сме, ваму сме, таму сме, чекај ова, чекаме на тоа душа, добро, и ние бевме вака така. И на роден ден на Марија, кој што е така исто така изречено на дистанци усред пандемија, тоа беше две недели пред они да заминат за Лондон. Вика, ајде ќе ја снимаме ли песна? Вика, ајде, пример, ова е у вторник, у среда роденденот, и он ме вика, ние у вторник нареден летаме, картите се резервирани, купани, ако сакаш, може, пример, ти ќе се спремиш, харфата тешко е да однесеш, сега шо е вторник? Вика, у четврток ако не да снимиме, а у сабота спот да снимиме. Дечко, дали си ти нормален? Значи, не се прави тоа така. Боја ми се, може. Вика, ајде, вика, ќе му сеам на ангел, ако не четврток, петок еве. И нема врска, ама више онака, кога е под притисок и еуфорично, дори мислам дека нека ти подобро искача од работите. Баш кај веќе се навикнавме, некако све така почнавме да функционираме, пошто милиарда улоги имаме во животиве што ги живееме сите од нас, нели, не си само на ТВ, туку си и на радио, секаде. Си и дома и со куче и све. Така што мислам дека сите сме така турбо и интересно е така, знаеш. Многу интересно. Кога сме кај наше време, еве, може да се потсетиме и на овој звук, така нека се оди во позадина. Да, Макфес, Штип, искрено, сега го добивам самиот звук, како бил и предходни сега, меѓутоа, многу убаво, некако галантно, толку убава енергија се спојува помеѓу тебе и IQ, тоа е, мислам, вие, иако, нали, се познававте од предходно, така, то со таа една природна нишка во спотот, не знам само каде е снимен точно. Сега ќе ти раскажам и за тоа. И Шемко мора да се поздрави, значи, Кристијан го запознав пред, може би, две години стара, се врати од Австралија, мислам дека. Полно ентузијастички, нели? И он и Майк. Прекрасен, да, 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 мора да ги поздравиме тандемски. И се исто сеќавам, така, више која сме кај поздравување луѓе, и Ангел Кьосеф да го поздравиме, пошто нели он работеше. Абсолютно. И Фросе, и Дарко, и сите. Нема да, чекай да не погрешам сега, ќе ме поправиш. Подрумот? Да. Ангел Кьосеф, да. Подрумот, тоа ми е синонимот. Да, да, да. И се сеќавам, го запознавам Кристијан, така што кога видов дека се потпишал како режисер на спотот, реков одлична комбинација, не ги мислам, одлична комбинација биле на работање на спотот. Сега ќе ти кажам и за двете работи. За IQ прво, а ја стварно многу ги сакам. IQ и Бујан и Марија ми се сакабилни се, како да кажам. Супер луѓе, мислам, ние стварно се дружиме. Цело време се зезавме со Илина, ги викаше баба и дедо едно време, пошто на остап беа, ајде дојте на гости, ајде со ниф идеме на водно, со ниф баму. А ми веќе дојде, еве вика, деде, ете го, деде, дојат. Муши на шо кој ви збуриш, дека сме баба и дедо, те убив. Така што стварно сме близки, нели тоа де факто е така, може и затоа се осеке таа енергија, пошто сме многу лабави. Баш така.
А за снимањето требаше да снимаме, не знам, на една локација, сега да не правам реклама, во една вила. Тргнавме и Шемко ни сјауа по пата, ние, ја и Марија шминки, фризури од Сабалето, се беше, ти викам, 5 за 4. И вика, ние сме тука, ова е лошо, не можеме да снимиме тоа што го имам замислено, давајте нова локација. И Димитар, тука ми е джокер за све, онаков златна книга за сештологија. Срце, кај да одиме, шо да правиме? Локација се бара? Локација, кај се ногете таму, на мапа. Оне со тоа и мапи си порачуваше, и со гармини, со све, нели вика, у Бојанчиште. Тоа е уствари селото од каде што тој потекнува, односно мајка му. Аха. Таму дедо му, дедо Перо, има куќа, мислам, се уште живее. Бојанчиште? Бојанчиште, да. Кавадаречко. Другата страна на Кожу. И тоа е стварно едно прекрасно место, јас сум била таму и онака, викам, супер, добро, одиме. И Шемко вика, ама ке најдеме ли, вика, брат, добри, вика, абе, ке најдеме, оди. И као на Брзински имаше 3 места што многу му се свигаа, остануваме, застануваме тука, колку е сад, ке не стем, јајде, снимаме. Добро, се вративме, заминаа нашиве у иностранство. Седиме со Шемко и двајцата одлучивме, викаме, брат, вика, сите одат, јас со брат денеско, нема врска. Не ми е ова узречица, ова... Не се секире, воопшто... Вака со тебе, дека некако така ми дојде изгледа. Ја ти кажам, јас знам нека денеска ќе си биде нај... И ми вика, сите снимаат обично спотот, го снимавме на 2 локации, а ние спотот го снимавме 2 пати на иста локација. One shot беше, мислам, препостан и one shot, добро, не, доснимувавме, тоа ти кажам, се враќавме. Одлучивме дека немаме доволно материјал, ајде исти аутфити, исти шминки се. Се вративме на исто место и доснимувавме после јас и тој. Ама одлично легна, да. Цилата природа. Али супер, да. Мислам, ја почитувам не само пожртвуваноста, туку и професионалноста на Шемко и тоа што се беше во служба на тоа, на крај да биде производот добар. Дури заедно се состанувавме, монтиравме, пустевме, да бидеме сите среќни и задоволни. Многу е важно човек да, знаеш, сум наидела на секакви соработки, искрено, и многу е важно да секој од екипата сака сите да бидат срекни и стварно да се стремиме да и да се трудиме тоа да се случи. Јасно, секој да се случи. Тоа е тоа, јасно. Така треба. Знаеш како, ти кажа, во овие 10 години, едно нешто јавно ќе ти признам и ќе ти заблагодарам дека конечно харфата ја користиш, речиси, многу повеќе од минатото. Да. Затоа што сега си ми во таа една симбиоза, бидејќи мислам дека тоа е твојот универзум на функционирање. Не дека никогаш не треба да направиш дистинкција, да направиш нешто ново. Артист си, сигурно ќе треба да го правиш тоа, нели, во твој креативен занес, меѓутоа ја имаш харфата и тоа ми е ретко кој може денеска да се изрази преку харфа. Мислам, тоа е еден сериозно комплексен музички инструмент. Да. И во право си, скоро си јас го сфатив тоа. Може би, ма не е доцна никогаш за ништо. Апсолутно. Дури сега, еве, на 24-ти во филхармонија ќе пеам на покана на ЗДЖМ и филхармонија. Ке има Декември? Многу супер... Да, новогодишен, мислам, дека биде концерт. Ова ќе биде баш божикен новогодишен, браво. Да, со супер ствари, браво. Мислам, ќе има сега, не знам дали смеам премиерно да најавам и да кажам. Ама, како оставам и да е, сакам да се надоврзам дека, знаеш, после долго време, сега веќе последниве години, од кога практично, од кога дојде Илина на свет, некако сватив дека тоа така се спојив со харфата и остана. Не дека претходно не, ама сакам да кажам за еве поп музиката. Да. И сега дури ми беше чудно, нека се викам, леле, ко пејач, само пејач ќе настапам пак. Кам интересно. Ти недостасува таа баш. Да, не, чудно ми е што имам време да го изработам тоа пејачки, да разгледам мелодија, да се посветам, зашо некако сега ми влезе под кожата да е дел од мене. Некако, мислам, кога ќе направиш една рекапитулација на од Шаби Лаби, па потоа не знам, мислам, мене ми е тешко, барем за тебе, бидејќи знаеш дека сум ти тука секогаш како една поддршка, и приватно и професионално, меѓутоа од Шаби Лаби, па не знам, до Намбареа, па до Градинот Среќи, врне, мислам, сите се некако твои музички лични карти. Тешко ми е да кажам, ова е нешто што те одбележа. Да. Разрежен. И на крајот сега добиваш Трепет, една префината верзија, и само кога го погледнав спотот, баш и на Александри кажав, многу ми е драго што харфата ја користи. Значи, ја имаш, ретко кој денеска таков галантен уметник тоа го представува. И што да кажам повеќе, мислам, проложи понатаму, едноставно тоа е гајгото и комплексен музички инструмент. Како е меѓу другата принцезата? Благодарам, ми значи.
Принцесата е одлична, искрено, многу ми е интересно со неа и многу. Ја помина година, мислам дека особена нека кака и фамилијарна така. Да, така, нели? Да. Нели и добри страни мора да извлечеме од се што ни се случува, па така што е едно од најдобрите ке тоа слободно време и времето кое што можам да го поминувам повеќе со неа. Шетате во природа, што ми се допаѓа? Шетаме во природа секој викенд задолжително, тоа не е како не се разговара на таа тема, тоа е must be. Have to. Браво, браво. И вакво многу е сладка, искрено да не звучи сега како идила, идеално нешто, да ме клеле прекрасно, пошто првата година е тешка многу, даже и првата година и пол. Со спиење, со папање, со се. Али сега упосле пак секој пат е ти треба барем се уште, јас сум мајка колку 2 години и 2-3 месеци. И за тие 2 години и 2-3 месеци знам дека ти постојано треба да го гледаш детето и да внимаваш на детето. Не едеме клабаво, сега се опуштивме, него веќе она враќа, има фидбек, таа љубов и тоа е нешто преневеројатно. Ја толку имам, не знам, напливи да изедам, не знам како ти кажам, пример, раскажам нешто и викам. Ева како ќе зачматне со тоа устетам. И Нина сака. Вкусно. Денес дојде Гого. И не знам, многу е сладка, не знам, некои работи што ја текнуваат, што ги мислуваат, што... Кој знае колко е пријатно... Многу ми е интересно со да ја гледаш сега незината еволуција. Чисто вака едно како е за окружување на интервјуто. Отприлика разбира што се бави мама? Знае отприлика сега со музиката? Знаеш да така да ја пустиш, да ја дадеш некако музика? Да ти кажам, дури сум изненадена. Пример, вчера Димитар беше на работа, јас бев, ја заспав неа и сакав да го гледам концертот, нели, пошо јас прв пат го гледав, искрено. Од Скопје Амплакт? Скопје Амплакт, да. Дури не знаев, завчера дознав дека ќе оди на телевизија, стварно, телевизија, реклама. Добре, ќе се видам. Супер, и она стана и беше, како да знаеше, значи, си го изгледа цел концерт со мене, дури на наше време вака почна. Има еден момент, каже, вака со газоци пред тек-тек. И кога се подготвував за World Harp Day, исто така, пошто требаше многу да вежбам стварно и да бидам фокусирана, постојано да бидам во студио. Се студиото ни е во куќа и знае, и е дисциплинирана, и како да го чувствува тоа, знаеш? Браво. Така што супер е, стварно, детенце, мислам, браво. Си треба да му посветиш време како и тоа не, ти враќа со многу љубов и фидбек. Што да кажам, убави празнични мигови, поминете си, спокојно некако да ги поминеме, ќе биде, се надеваме кај овој период малце турбулентен и се надевам дека од пролет негде ќе најавиш концерти, ќе дојдеш и ќе ги најавиме датумите, ќе речеш добро е, имаме нови работи што треба да ги најавиме. Овој пат ќе ти заблагодарам што примерно ќе си го понудиме денес трепет во Телма клуб и да ми ги поздравиш сите по дома. Фала многу и исто така саде убавини на сите. На сите убавини на сите. Убавини со трепет, примирна, се гледаме утре Македонија, следите до крај, Јосиф Дамјанов ме очекува. Дел од мене, дел од душа.
шепота. На-на-на, на кепе. Да ме слушаш само ти посакова. Я за тебе постоя. Да, као што најави и Марко, после музичкиот блок следува блок со одговори на вашите прашања. Ако некој може би се прашува колку калории се трошат со харфа свирење, немам појма, ама имам одговори за други прашања кои што во моментов ги спремив. На број се денес 9, не верувам дека ќе стигнеме со сите да ви одговорам, но ќе одговорам онолку колку што ќе стигнеме. За секој од вас кој што го интересира и сака да направиме интеракција, да ми постави прашање и да препроверам на релевантни извори што зборува официјалната медицина и наука за темите поврзани со здрав живот, исхрана, активен живот, слободно тоа може да го правите на социјалните мрежи кои што и најголем дел од прашањата стигнуваат. Моето корисничко име на Инстаграм е askyosif, додадете ме и слободно ќе разговараме и ќе одговарам на ваши прашања. Се разбира тука се и социјалните мрежи, и Facebook, и TikTok, значи воопшто не ми минува каде ќе поразговараме, но оставам на вас да го изберете каналот. Денес првото прашање доаѓа од Бојан 28, тоа е неговото корисничко име, и прашува дали cheat day треба секоја недела да се прави. За оние кои што не знаете, cheat day е, нели, обично таа терминологија се користи во диети, кога може би сакаме да се тргнеме од диетата и да направиме некакви отстапки, односно да изедеме некое задоволство, благо, грицки, генерално храна со големи калории. И кој што ќе ни направи вистинска сензација во уста. И Бојан, за ова прашање, на прва работа што од каде се појавува овој термин, не знам дали знаеш, но читинг, односно оттргнување од диетата за момент, е поради логиката дека доколку може би ти си на одредена рестриктивна диета со помалку калории или со помал број на јаглехидрати, се верува дека доколку ти имаш еден таков ден, читинг така наречен, во кој што ќе јадеш без да внимаваш на ништо, ќе јадеш многу калории, процесирана храна и слично, ќе дозволиш да влијаеш на еден хормон кој што се вика лептин, и тој хормон многу повеќе во останатите делови од неделата ќе ти носи чувство на ситост. Научно тоа воопшто не е потврдено. И нема, медицината не се сложува со тоа дека доколку ти правиш такви денови, ќе ја подобри сензитивноста на лептинот, затоа што сепак се работи за многу комплексен систем во сигналниот механизам. Не е туку така едноставно да поверуваме и да се докаже нешто, но она што се зборува во медицината е дека прва работа што треба да се исклучи е да се смени терминологијата. Затоа што кога ти зборуваш за cheat day или cheat meal,
знаеш, некако тоа има, создава грижа на совест, затоа што подсвесно кај нас се создава причина да, може би, као да прикриваме нешто, као да може би се лажеме себе си и така натаму, затоа нека не биде чит, туку нека биде, не знам, ден во кој што си дозволувам задоволство и си се наградувам. Нека биде таков ден или таков оброк и тоа воопшто не е проблем. Доколку ти остатокот од неделата си се придржуваш на исхраната која што си ја прифатил да ја придржуваш, во телото е многу едноставна равенката, а тоа е колку калории влегуваат и колку се трошат. И колку хранливи материи влегуваат и дали е тоа доволно за телото да ги обавува сите метаболички процеси оптимално. И доколку си во тие граници, па макар и во неделата да имаш и два cheat meals, не денови, ќе успееш да, балансираш, да не зголемуваш килограми или може би да намалуваш доколку си тргнат во таков процес и гледаш да во секој ден правиш одредена минимална рестрикција на калории. Така да, тоа е моето мислење по ова прашање и она што се разбира го зборува науката. Следното прашање доаѓа од Теодора и вели што е поволна исхрана за Гилбертов синдром. Теодора, веројатно ако, го имаш синдромот ти е познат, за оние што не знаете, Гилбертов синдром е не, значи, не е проблем, не би го опишал како проблем со црниот дроб, но е, ситуација во телото која што е создава црниот дроб поради недобро обработување на крвните зрнца, односно една состојка, само ја заборавив како се вика, билурибин. И ова соединение недобро се управува и се менаджира и затоа се јавува овој синдром. Медицината вели дека не е ништо страшно да се живее со него, нема никакви индикации дека може би ќе се скрати животот и така натаму, но има насоки кои што ги советува за да си ги подобриш, за да си го подобриш квалитетот на живење во смисла симптомите да ги намалиш. Една од тие насоки е да спиеш доволно, да внимаваш со внесовите на алкохол, да практикуваш йога и медитации и да не практикуваш високоинтензивни тренинзи, кои што особено не повеќе од, 20 минути и доколку веќе ги практикуваш да не бидат повеќе од 20 минути, но најдобро е да не, да бидеш доволно хидрирана и да провериш доколку користиш некакви медикаменти во, моментов, дали и по основа на други можеби метаболички појави или здравствени појави, да се консултираш со лекар, дали можеби тие лекарства имаат некаква интеракција со твојава состојба, односно со Гилбертовиот синдром. Така да воопшто не се секирај, причината е пред се генетска, не е можеби причина поради твои грешки во исхрана и така натаму, затоа немај паника по тоа прашање, но тоа нека не ти дава и право да животниот стил го, си го упропастиш, односно да одиш у други граници и да нели консумираш премногу лоша храна, секако дека и за симптомите да ги олеснеш, треба да имаш еден добар и избалансиран начин на исхрана. Маца МК го има следното прашање и вели имам ниско серумско железо. Практикувам здрава исхрана, пијам витамин С, не пијам млеко и кафе и пак ми е ниско, што е трикот. Маца, трикот, нема трик, но серумското железо, односно железото, имам и многу малку информација, али сепак ќе дадам ете една по... ќе ти дадам насоки што, може би да превземаш и да правиш. Железото, за да, се, тоа е градбена единка, односно составен дел од хемоглобинот, кој што е задолжен да го разнесува кислородот. Го има и во миоглобин, односно како дел од мускулите, кој што па го чува кислородот. И, самиот збор, значи хемоглобинот прво е протеин. И за да се гради хемоглобинот, потребни се и аминокиселини, односно протеини. Потребен ти е витамин А, потребен е витамин С, за да се подобри апсорбцијата. И нормално, потребни се некои сфрлање од исхранатата, кој што па
прават намалување на абсорбцијата на железо. Животниот стил, односно квалитетната добра исхрана, посекако треба да имаш, затоа што не можеш да очекуваш дека ќе пиеш можеби суплемент на железо и суплемент на витамин С и дека ќе се подобрат, мора да ти биде комплетна и некои детали да ги запазуваш, да речеме, супер е што не пиеш млеко и кафе, но тоа не значи дека треба целосно да ги исфрлиш. Работата е да не ги пиеш можеби веднаш после оброкот што го јадеш. Истото треба да се случува, не знам, кога јадеш спанак, не го јадеш со кисело млеко, затоа што калциумот ја намалува абсорбцијата на железо, јади со јајце варено, кое што дополнително во жолчката има железо. И гледај да, не знам дали јадеш животински продукти и месо, но генерално подобро абсорбирливото железо, односно хем железото, за разлика од нехем, е присутно само во храната од животинско потекло, односно најмногу во црвени меса, и во џигер, да речеме, особено го има во поголеми количини. Знам дека не може, нели, може би секој ден ти ке јадеш месо, но не во секој оброк, затоа гледај да си ја подобриш исхраната во смисла вметнувај појадок, редовност на оброци, пи доволно вода, на тој начин да обезбедуваш доволно од се, бидејќи витамин А, односно бета-каротен, е исто така важен за абсорбцијата на железо, и не пи кафени и зелени чаеви веднаш после оброк, избегнувај млечни продукти во оброците во кои што имаш поголеми количини на железо, и континуитет. Доколку пак, пошто многу имам малку познавање за остатокот од твојот ден, ако сакаш дополнителна помош, обрати ми се назад и ќе поразговараме, може и да направиме онлайн средба, и ќе ти помогнам колку што знам и ќе те поврзам со луѓе кои што го имале сличното искуство. Така да, тоа е околу ова прашање и веројатно тоа ќе биде и за денеска одговорите на вашите прашања. Не знам дали 3-4 одговорив, но како и да е, се разбира дека следната среда остануваат останатите кои што ги поставивте, и фала ви за тоа што и јас учам од сето ова што ме прашувате. Не се знам дополнително и верувам дека како заедница и вие учите доволно нови работи и може би одучувате па некои работи кои што до сега сте мислеле и сте верувале дека се вистина. Ми останува за крај да ве поздравам, да ви посакам здрави животни навики и супер расположение. Чао, чао!